Сакаме да обавестиме јавноста во Драчево дека во петок на 16 октобар во 18 часот, после 18 часот ќе се одржи протест на сред село поради узурпација на државното земјиште што припаѓа на Република Македонија, а воедно е и објект на жителите од Драчево. Од време тука се збирале на Велигден и правеле разноразни свечености, а сега еден узурпатор сака да им го одземе тоа под плаштот на некаква службеност и не знаеме по кои мотиви он го реди со бекатон и сака да го узурпира. Поради тоа што актуелната власт, органите на прогон, државните инспекции, градежни инспекции, локалната управа не преземаат мерки, во петок имаме закажано протестен собир на сред село Драчево. Затоа ве ги повикуваме сите Драчевци, жители на Драчево, кои мислат за иднината на идните поколенија, да дојдат на сред село со коли, со трактори и со свирежи, го изразат својот револт. Воедно на самиот митинг, собир, ќе бидат повикани Јавното обвинителство на Република Македонија и истражните органи. Сакаме случајот да има истражни, бараме од истражните органи да поведат истрага за овој настан, што е вистината, по која основа узурпаторот без јавен оглас може да зима неизградено градежно земјиште, државно земјиште, што предимствено припаѓа на сите жители на Драчево, а сега он на еден перфиден начин си го присвојува со редење бекатони, со проширување на линијата на службеност што ја има од 3 метра од објектот и према тоа воедно пак ќе повториме, ги повикуваме истражните органи да преземат мерки. Воедно, Драчевци, ова ви е последно што го имате у Драчево. Ако ви го земат сред село, значи ништо не вредите. Не вредат после муабетите. Поарно да се спречи, него да се лечи, него утре да имаме проблеми. И идните генерации треба да живеат на овие простори, да се среќаваат тука на Велигден и тој празен простор да се користи за повеќе намени, а не со тек на време да падне во сопственост на приватно лице. Толку од мене. Сите што мислите за Драчево, дојдете во петок после 18 часот на сред село со своите автомобили.